Вистина е дека нуклеарната енергија долго време беше гледана со скепса, обременета со високи трошоци, бавна изградба и стравови за безбедноста. Но денес, таа се враќа на глобалната сцена како клучен играч во енергетската транзиција. Вистина е дека експлозивниот раст на потрошувачката на електрична енергија, поттикнат од вештачка интелигенција, електрични возила, дата центри и индустриска електрификација, создава нова потреба за стабилни, нискојаглеродни извори. Банката на Америка предвидува дека до 2050 година, вредноста на нуклеарната индустрија може да достигне дури 10 трилиони долари. Вистина е дека голем дел од ова обновено интересирање доаѓа од малите модуларни реактори, кои нудат побрза и поевтина изградба, како и флексибилно снабдување. За разлика од традиционалните нуклеарни централи, малите модуларни реактори може да се фабрички произведуваат и монтираат на лице место. Вистина е дека компании како NuScale Power и Oklo, поддржана од Сем Алтман, веќе се во напредна фаза на развој, а нивните акции бележат раст од 100% до 350% поради инвеститорскиот ентузијазам. Вистина е дека без гориво, ниту најмодерниот реактор не може да функционира. Затоа, фокусот сега се префрла на ниско збогатен ураниум и халеј, збогатен до 20%, кој е клучен за следната генерација реактори. Со американската забрана на руски ураниум од 2024, домашните компании како Centrus Energy добиваат огромна стратешка важност. Вистина е дека акциите на Centrus скокнаа над 265%, одразувајќи ја оваа нова реалност. Вистина е дека целиот синџир на нуклеарна енергија, од рударство до финален реактор, веќе чувствува подем. Компании како Uranium Energy Corp, UR Energy и Energy Fuels бележат силен раст, додека ETF фондовите кои ги следат овие компании растат над 65%. Иако цената на ураниумот не порасна драстично, пазарот испраќа јасен сигнал: се очекува долгорочен биковски циклус за оваа суровина. Вистина е дека политиката има огромна улога во оваа преродба. Администрацијата на Доналд Трамп ја позиционираше нуклеарната енергија како клуч за енергетска независност и климатски напредок, отворајќи пат за јавни и приватни инвестиции. Истовремено, јавниот наратив се трансформираше, од сомнеж и отпор кон прифаќање и можност. Вистина е дека нуклеарната енергија се движи со забрзано темпо, поддржана од технолошки пробиви, геополитички турбуленции и енергетски апетити. Од еден запоставен енергетски извор, таа има потенцијал да стане темел на идната глобална електрификација. Ако оваа динамика продолжи, вистина е дека нуклеарната енергија ќе прерасне во клучна алатка за решавање на енергетската криза и за изградба на одржлива економија на 21-виот век.